80 тони линдан е испратено уништување во Франција од фабриката Охис, додека 210 тони контаминирана земја ќе биде испратена во Германија во наредните денови. Во моментот во дворот на некогашната фабрика Охис се уште се чисти малата депонија, додека за големата депонија се уште нема обезбедено пари. Деталното истражување што беше направено во 2018 година покаже дека има околу 40.000 тони на ХЦХ отпад и 10.000 тони на земја контаминирана со ХЦХ. Проценките за чинењето за оваа ремедијација околу 80 до 100 милиони долари. Така да средства за тоа нема обезбедено. Така да прво да завршиме малата депонија, да се покаже успешноста на ремедијацијата за оваа мала депонија, па ќе се бараат финансиски средства од донатори и за големата депонија. Но, кога и да се помине покрај депониите во населбата Усија, непријатниот мирис се чувствува. За да се намали ризикот од незаштитената депонија, Мицковски предложи да се покрие привремено големата депонија со непропусливи материјали. Да се елиминира ризикот по околината од емисиите на новија загадувачки субстанции од големата депонија со нејзино евентуално покривање, со кепинг се прави посебно покривање, со глина, со непропусливи материјали, со геотекстил, геомембрани. Колку да се елиминира ризикот, па после, кога ќе се обезбедат парите, да се продолжи. Малата депонија треба да се исчисти до првата половина од 2025 година и од неа до сега се извадени и уништени 957 тони на линдан и 127 тони на контаминирана земја. Според медицината, линданот предизвикува заболување со рак кај луѓето. Тој преку остатоци внатре во почвата стигнува и до местата каде има садници со зеленчук и овошје.